Кажи бе, Лука, сега, шо сакаш да кажеш сега? За учителката, за ова, за она, шо сакаш да кажеш? Учителката многу сака да ме гледа на телевизија. Па мафни, како се вика? Митра. Како? Митра. Поздрави ја, мафни. И тетна имам. Абе, прво Митра поздрави ја. Чао, Митра. А другата? Нате. Ајде за неа. Чао, Нате. Е, така. Друг кој сака да те гледа? Братучетките у Хрватска. Опа, шо е тоа Хрватска, бе? Град ли е? Шо е тоа Хрватска? Хрватска. Шо е Хрватска? Море, таму идам на море. А, така. Како се викаат братучетките? Мафни им. Ева и Тереза. Тереза? Да. Мафни таму. Чао, Тереза, чао, Ева. И у Љубанци брачути. Брачутеите? Како се викате? Ај, чао, чао. Тето и Јаков. Добро. И друг? Вујна и вујче, баба и дедо. Абе, брат ти ќе го кажеш ли, бе, пола, Јосе. Пола резервар го потроши, бе, брат ти ќе го кажеш, а? Јосе. Јосиф. Да. Браво. Колку години има Јосиф? 3. И како со него? Добро. Шо добро? Никако, само ја ќе играм игри и тој ќе ми седне. Кај ќе ти седне? На компјутер. Многу се тепа. Појак ли е од тебе? Појак ли е? Да. Од тебе појак? Гриза. А? Да, гриза. Гриза? Јас сум уште појак. А, чекај, чекај, како гризе? Па дома нели му давате за јадење на брат ти? Му давам и тој мене ме гриза. Е, па зашто те гриза ако му давате за јадење? Е, па ќе го истепам и тој доаѓа да ме гризе. Тој прв ќе ме удри, ја го тепам, го тепам и тој се закача? Да, и ја ќе го удрам и тој доаѓа да ме гриза. Ама тоа не чини така, бе. До кога така? До кога мислиш таква борба да има? Никогаш. Па не е убаво тоа така. А? Ме гриза, ме гриза, глава ќе ми пукне. Туку гледам некоја многу убава фризура имаш. Како ти се вика фризурава? Не знам. Не знаеш, а? Кој ти ја правеше? Еден бербер у Кисела Вода. Туку дај ти ја поздрави учителката и едната и другата, не ми кажа што си научил. Ништо. Како ништо? На школа? Песничка да ти кажам? На, па песничка, песничка, да. Кажи. Семејство, во моето семејство. Леле, браво, браво, многу убава песна. Татко ми е. Чекај, нека пукне прво. Ајде, сега терај семејство. Во моето семејство ваков си е ред. Татко ми е дете на баба и дедо. Од памтивек, не, чекај. Чекам, не мрдам. Што ти? Ја заборавив. Сакаш водичка? Од памти, не, чекај. Што чекам? Ја заборавив. Чекај. Дубна, ветре, развигорче. Не, чекај, чекај, ми текне. Не, истата ќе ја кажам, семејство, но чекај да се потсетам. Почекам, бе, почекам. Е, стоја. Семејство, во моето семејство ваков си е редот. Татко ми е дете на баба и дедо. Но исто и ја заедно со бато и ние сме деца на мама и тато. Од памтивек до денес тоа така бива, ние сме деца, за мајката сѐ дур е жива. Леле! Браво, браво, браво! Друга песна? Никоја. Една само? Од две? Уште две знам. Е, па тоа сакам да кажам. Од две учителки една песна. Кажи уште една песна, жити мајка, ајде. Во која школа? Градинката наша, О, ајде, малечко царство. Играме и пееме скоро секој час. Учителки мили, тука се за нас. Учителки мили, тука се за нас. Готово. Има уште една. Ај, уште една па да га пукне, ајде, да не Градинката наша. Па се иста песна два пати? Ама друга. Па пак со градинката. Е, па друга градинка. А, за друга градинка? А како се вика твојата градинка? Градинката наша, доме наша. Како се вика твојата градинка? Синоличка, весели, цвета. А, терај се. Градинката наша, доме наше тор, растеме во игра, пееме во хор. Не грижи се, мамо, јас сум дете само. Не, чекај. Чекам, бе. Заборави. Што? Ај, нека ти текне. Како се вика учителките? Митра и Ната ти реков. Па ја ги заборавив, ја не идам секој ден па да ги памтам. Добро, бе, не мора, две кажа песни, супер си, супер си, ќути. Јас сум дете само. Игра ден, игра, не знам. Не си ја вежбала. Сум ја заборавил. Ова не си ја извежбала. Добро, искашла се слободно. Не. Туку дај да те прашам во градинка, како ти е интересно, не ти е интересно? Ич не ми е. На англиски одиш ли? Не. Не, а? Би викам на мама да ме запише на физичко. На физичко? Да, само на физичко. Е, каде се запишува на физичко, бе, каде? Градинка. Имате физичко? Да. И што вежбате на физичко? Што? Ама ништо не сум запишан нигде. Порано бев на англиски, сега сум отпишан, зашто требаше да платиме за книгата неколку илјада евра требало да платим. Да, за книгата што учиме у нејзе и мама ме отпиша. Што вика, оваа книга не вреди 1000 евра? Така вика мама? Не, 100 евра. Или 100 евра? Да. А што се тоа евра, бе? Евра. Пари. Стотки, све стотки. Стотки, а? 100 евра. 100 евра, а? Евра. Што сакаш да бидеш ти кога ќе пораснеш? Кај работам? Шо? Судија. Шо да судиш? Судија. Шо да судиш? Фудбалери. А, за фудбал судија? Да. Тие што јадат ќотек? Од тие ли сакаш? Како? Сакаш фудбалер да бидам, таму ќе работам. Фудбалер. Е, па прво биди фудбалер, па после ќе бидеш судија. Да. А тие судиите многу убави дресови имаат, шарени, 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 мерак. Да, црно со бел. Има и со зелено, и со жолто, и со портокалово. Да, има и црно со бело. Да, да. А и капите им се такви, панталоните. Кои бе капи сега, капи? Ти каков судија сакаш да бидеш? Со капа, со свирче. Судија со капа? Да, и со свирче. Судија со капа, кај има таков судија со капа? А знаеш ли фудбал да играш? Знам. Колку брзо трчам. Колку? Многу. Колку? Многу брзо. А не ми кажа од кај знаеш карате? Од кај знам, од мал. Од мал знаеш карате? А брат ти знае карате? Не, тој вака, вака. Да. Так, вака и не се тепа. Тој вака се тегне. Се тегне? Да. А тој не знае карате, тој знае тегне. Да. А тато знае ли карате? Тато не знае карате, тато вака само ќе ни застане, вака прави. А, ве двои, а? А мама знае ли карате? Тато вака, мама ништо. Како ништо? Мама само на обуски таму иде. На шо иде? На англиски, учи англиски. Мајка ти учи англиски? Да, и сама не иде по пати, ние дома со тато седиме. На, мама учи англиски? Да. Е, зошто бе учи англиски? Па не учела кога била мала. Е, па за да иде у некоја земја и за да знае да збори англиски. Ги гледаш овие, нови се овде се овие. Нинџа Го. А со што се борат, со костури? Леле, бе, со костури. Со ракети, гледај го ова вртимушка, види мотор како костури. Море костур било ова, да бе, со костури. Не купувам костури. Па не купај, оди ваму, не купај. Ма што е? Сакаш кукли да земе, тие се убави, бе? Неќам. Абе, кукли убава работа, кукла си земе, мок си. Ни костур, ни бутур, женска, а? Абе, кај беше тоа детето? Еднаш што си го купи тоа мумијата, кај бе? Абе, се потрошија мумиите, ги испокупивте тие мумиите како не знам што се. Ела вамо да видим. Еко, што е ова? Кој е, што е? Ова што е? Што е тоа, бе? Абе, костур, страв ме да го гледам. Лука. Дај бе, најди, земи си кукла да те види Господ. Ова Power Rangers што прави? А? Што прави? Чекај да видам што прави тој. Што кажува? Што кажува? Да. Мотор, види како бе, види, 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 види мерак. Да, мотор. А? Дај, сврти го од позади, да видиме што прави. Power Rangers, ај. Што прави? А, синот е, црвениот е овој. Е тоа, е син црвен. Ајде. Ево синиот. Е, еве го овој што боја. Ево пак синиот. Ете го, има и црвен таму. Ево црниот, кај е црвен? Ене го црвен, ене го црниот, ене го црвениот, ене. Ово што е? Што е тоа? Чекај ме, што е? Вижди. Овие. Е, ова, замок. Да, ама тука е ова што е вака коцки. Па коцки да ги местиш, чекај. Види го, ама тропа. Полни со коцки. Ова не купам коцки, не купувам коцки, кај ќе си играм ја дома со вакви коцки? Е, меч да си купам? Што? Меч. Меч? Да, што меч е таму, ај, вади. Еве ги. Е, што меч е ова, е? Ме што ќе си меч? Еј, Лука. Еве меч. Каков е? Дај да го видам. Не купувам таков меч. Ево да видиме на. Па, тоа и за брат ти едно жолто вакво. Или овакво зелено, црвено. Кое сакаш, едно за тебе големо, едно за брат ти мало, ај. Абе, знаеш ли ти да броиш еци, пеци, пец? Пошто не можеш да одлучиш? И кој го земам? Ова или ова или ова или ова? Кој се? Е, па сега, знаеш ли да броиш еци, пеци, пец? Добро, ај држи ги сите овие две за да направам еци, пеци. Ај па ти број ги еци, пеци, пец. И ова. Еци, пеци, пец, денес добив кец. Мама ми го избриша и ми стави пец. Тато ме кажа на учител Зец, а учител Зец пак ми стави кец. Ете, тоа ти било пишано, земај го. Ти викам дека тоа ти е пишано. Е, сега. Ете го. Се отвори со скалпел. Ете ги играчки се истури. Не, пази, пази, ќе се Пазам, пазам. Ќе разносиш. Вади бе со рака, изводи, повади. Каква е сликата, така ќе гледаш. Пази, све ќе падне доле. Не падна ништо доле, шо? Бе, тоа? Не бе, чекај. Да. Бре, бе, ова книгава паднала. Книгата внатре. Книгичката. Еве го тој што го снимам, го купи. А, е, вакво треба да искочи. Еве како се мести. Од почеток. Значи, не вика на теписон, дома не на теписон, туку на маса. Ако биде во теписон, ќе влезе ова делчево, знаеш кога ќе го најдеш? Да. Во осмо. На полугодие. Отвори, види. Еве ти за тебе да си играш и пази да не ги изгубиш делчињата. Со здравје си играш. Еве за брат ти да си игра, со здравје си игра. Еве по едно DVD за тебе и брат ти по 10 епизоди да гледате. Важи? Отвори, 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 отвори кесата. Со здравје си гледате. Мене пет, на брат ми три му даде. И еве една капа или шал за тебе. Задоволен ли си? И ме чеша нога. Кај те чеша нога? Да, еве за чешање, бе. Еве за чешање. Здравци, Гера. Кај те чеша сега, кажи ми? Ивче, Ивче, немој. Уште те чеша? Не. Е, па ти викам мајстор сум ја.